Мицковски знаеше дека ќе биде направено ново мнозинство од СДСМ. Да, тоа е точно. Значи, бидејќи знаеше дека ќе биде направено. Мицковски сите ние знаевме дека се преговара со Африн Гаши, се преговара со одредени структури, дека во рамки на беса без разлика што победи било Касами, мнозинството пратеници се наклоните кон СДСМ. Дека има пратеници од ВМРО да помне, кои се купени. И тоа е точно. И кои се спијачи во ВМРО да помне. И тоа е точно. Ја мислам дека 4 или 5 пратеници не беа извадени на површина и ке беа искористени ако овој сега од беса случајно се појавеше и гласаше. Притоа има информација дека вечерта пред гласањето имал средба со холандскиот премиер. Бранко Славел. Бранко Славел. Луѓето на Бранко Славел во Охрид, Славел во Дебрца, Славел во други градови, дека Бранко ќе обезбеди барем 5 или 10, 10 пратеници, да, со Мицковски, дека 5 или 10 пратеници. Како пратеници. Е сега мене, не ми е јасно тоа. А мислеше дека ќе ги изврадат. Беше Бранко Црвенковски архетип на непријател на ВМРО ДПМН. Петровски. Нели беше Бранко Црвенковски тој што ја направи приватизација на луѓето од Дувло. Нели остави 300.000 луѓе на улица. Луѓето од Дувло. А па сие вика ги срушивме вие што не ги оставија луѓето на улица. А со устав, а со нив ќе прави влада. Со нив ми гласови. Па него Перока ми каза, па него Перока ми каза, му водеше кампања на Бранко Црвенковски на 17 октомври народот ќе земи судбината во свои раце. А тоа е најцрниот датум жигосан во историјата. А на Данила која водеше кампањата? Па братот ни Игор Ивановски шеф. Па како се тоа? Таниело, случайно ли е тоа? Таниело Парски беше шеф на пиар тимот, така барем нели збора дека Таниело Парски. Таниело Парски. Чиви луѓе се тие. Беше кај беше Тања? Тања каде беше кога беше Бранко председател? Порт парол му беше на Бранко Црвенковски. Па како е сега тоа случајно ли е? И Шема, и Бранко, и Тања. Случајно ли се тие луѓе? На Шема, Виктор Камнар беше во штабот на Денела Арсовска. На стари години му текне на Виктор Камнар да биде коњица и со ова коњеницата од да. Од Драчево или значи, од Горно Лисиче доди за 2 август значи, заедно со Александар Пандов. Значи сите ние треба да се служиме дека се тоа било случајно. Нема, не е случајно. Тоа случајно се случило. Да, да. И се оние доаѓаат, немајте, доаѓаат од Дувло и ме напаѓаат мене дека јас сум имал нешто против Бранко Црвенковски. ВМРО ДПМН сега е во операција на одбрана на ликот и делото на Бранко Црвенковски.